предизвестно време, драги гледачи, една поголема група спортски работници од нашата земја, меѓу кои неколкумина од нашава република, беа на едно студиско патување во земите на Средна Европа во Сојузна република Германија, Франција и Швајцарија на тема организација на масовниот спорт и рекреацијата. Еден од учесниците од нашата република беше и нашиот познат спортски работник Петар Алексовски, кого ние денеска го поканивме во нашето студио на разговор токму на таа тема. Друже Алексовски, што се вашите најнепосредни впечатоци и искуства од ова студиско патување? Ова патување преди се имаше за цел ние југословените да се запознаеме со најновите општествени и научни форми за рекреација на сите категории граѓани во Европа, посебно во овие неколку земји за кои што вие спомнавте. Во почетокот би сакал да кажам дека оно што го видовме во Швајцарија, Сојузна република Германија и Франција, само ги потврдија нашите сознанија дека физичката култура, односно масовниот спорт и рекреација, треба да се организира со такви форми како што овде го видовме. Кој е таму факторот на организацијата? Факторот на организацијата за масовното спортување самата држава, односно општеството, и тоа е она што и највеќе ни се допадна. Кои се основните организационни форми со кои тоа се спроведува? Формите за организација на масовното спортување почнувајќи од самите клубови, специјализирани клубови кои што масовно опфаќаат граѓани од сите категории, и специјализирани организации кои што специјално се бават со рекреација на возрастните, деца, младина, работни луѓе и така натаму. Имате ли можеби податок каков процент од населението е вклучен во разни видови рекреација и спортување во овие три земји? Немаше причина да не веруваме на љубезните искажувања на домаќините, кога ни кажа дека само во Сојузна република Германија до оваа година спрема нивната анкета информирано е 80 до 90% од населението за масовно рекреирање, од кои спрема пак нивната анкета негде околу 45 до 50% земаат редовно учество во спортско рекреирање. Они не се задоволни со овој показател и до 1980 година сметаат дека ова бројка ќе се зголеми во проценти негде околу 80 до 90%. Тоа значи дека секој здрав граѓанин, секој граѓанин во Сојузна република Германија, преку формите кои што се застапени, ќе можат редовно секојдневно да се рекреираат. Ете, драги гледачи, тоа нека биде само еден мал увод во оваа тема. Ние со другарот Алексовски направивме еден аранжман. Тој за време на својот престој во овие три земји направи и соодветна филмска документација, така што во наредните неколку емисии, во посебни прилози, од кои првиот ќе го објавиме веднаш после овој разговор, ќе имаме можност подетално да се запознаеме со сето она што нашите спортски работници го видоа во овие навистина за нас далеку отидени во однос на спортската рекреација земји Сојузна република Германија, Франција и Швајцарија. Првата етапа од ова патување беше Франкфурт. Тука бевме гости во Сојузот за физичка култура и спорт на Сојузна република Германија, одделение Трим активност или спорт за секого. Во едночасовно предавање проследено со филмски проекции, професорот господин Тобјан, шеф на одделението, меѓу другото не запозна со тоа дека Трим активноста во оваа земја датира од пред 4 до 5 години и представува само еден дел од златниот план за развојот на физичката култура во Сојузна република Германија. Ова акција или спорт за секого не знае за граници меѓу младите и старите, слабите и дебелите, машките и женските. Тримува секој, се спортува насекаде, во работна организација, во училиште, таму каде што се живее, на автострадите, на село, дома и во природа. Се тримува и тогаш кога е време за одмор. Не запозна и со тоа дека идеен творец на Трим акцијата во Сојузна република Германија е 36 годишниот професор по физичка култура Југен Пал, а и тоа дека досега преку спортот за секого организирано се регистрирани околу 17 милиони членови. Ни го кажа и тоа дека со ваквата масовност владата на Сојузна република Германија не е задоволна. Затоа со перспективниот план за 1973 до 1980 година, а кој треба да биде усвоен во септември годинава,
треба преку акцијата да бидат опфатени 30 милиони жители. Се настојува цела Германија да биде активно вклучена. Секој подвижен граѓанин во најскоро време да мине преку овој систем на спортување и рекреирање. Ова што го гледате е еден од повеќето трим паркови во Франкфурт. Тоа е шума, каде што се поставени многубројни разновидни гимнастички спортски справи и реквизити, фонтани, детски реквизити и справи пристапни за секого. Всушност тоа е гимнастичка спортска сала во природа, најсовремено опремена. Многу од нив се направени едноставно, ефтино, од едноставен материјал – дрво, гума, песок и железо. Сепак, колку и да се едноставни, тоа е вредност во која некој инвестирал, се нашол себе си. Пред парите, како вредност, го поставил човекот. Ich freue mich, dass ich als Vorsitzender des Internationalen Slalomkomitees hier an der Strecke in Skopje sein kann. Почестен сум и среќен што присуствував на оваа голема приредба. Оваа клисура, реката и околината се прекрасни. И само ако патеката се продолжи, да се стесни и да добие неколку вештачки елементи, ќе се постигне изворедна синтеза меѓу природното и вештачкото. Ние во Европа имаме многу убави вештачки природни патеки, меѓутоа оваа во матка со нејзината корекција, како да ќе ги соедини овие два елемента кои наполно ќе се вклопат во амбиентов. Што се однесува до сместувачките капацитети, тие се одлични и по квалитет и по квантитет. Морам да речам дека сум наполно задоволен од организацијата на инденскиот кајак слалом. Довидување на светското првенство во 1975 година во Скопје. Und ich glaube, auf Wiedersehen dann im nächsten Jahr bereits bei der veränderten Strecke und bei einer höheren Teilnehmerzahl der beteiligten Mitgliedsverbände. Kao član međunarodnog kajakaškog organizacija ICF-a i Slalom komiteja došli smo tu da vidimo na Ilidenskom kupu kako je staza za svetsko prvenstvo, buduće svetsko prvenstvo koje će se održati 75. godine tu na Matki u Skoplju. Staza, kako se vidi, je lijepa, ali nije dobra za svetsko prvenstvo. Mi smo navikli na svetskim prvenstvima da su staze mnogo teže i dulje. I kako smo razgovarali sa organizacionim komitetom sinoć, staza će se popraviti tako da će biti teža staza, tako da će imati više prepreka, tako da će imati i više vratica. I uveren sam, ako se sve to spuni, što smo sinoć razgovarali, da će biti ova staza tu dobra za svetsko prvenstvo i od ICF-a imamo svu potporu da se i izvede svetsko prvenstvo u Skopju. Skopje е еден од најубавите центри за слалом во кое ние, полската екипа, со задоволство доаѓаме неколку години. На оваа патека се подготвувавме 2 пати и тие подготовки многу ни користеа. Мислам дека вие имате многу добри услови за слалом, со тоа што патеката, особено левата страна на брегот, кога би имала неколку успешно поставени препреки, би била една од најдобрите и најтешките во светот. Ние во Полска се радуваме на успесите на југословенските кајакари, кои кај нас се многу популарни и со нив одржуваме стални контакти, ова особено со македонските кајакари. Мислам дека ги кажав најважните работи. Благодарам. Оваа патека не е тешка. Меѓутоа, организаторот успеал да направи технички многу успешна патека. Кога таа би се направила малку подолга и кога би се вклопиле во неа повеќе вештачки препреки, сигурен сум
дека таа ќе биде подготвена да ги прими учесниците на светското првенство во 1975 година. Zu den Weltmeisterschaften noch eine Profilveränderung stattfindet und vielleicht die Strecke verlängert werden kann. So glaube ich, dass es eine wirkliche Weltmeisterschaftsstrecke werden kann. Што се однесува до организацијата, сметам дека е се во најдобар ред. Меѓутоа, патеката треба да претрпи корекции, особено во тоа што целата вода постојано влече на една страна, па така кајакарот не може да се разбие по неа. Сметам дека за престојното светско првенство и приодот до матка патот треба да се прошири, да има поголема пропусна моќ. Доделувањето на светското првенство во Скопје значено големо признание на кајакот во Југославија, а посебно во Македонија. Тоа е резултат на досегашните постигнувања на кајакарите во Југославија, а посебно во Македонија. Второ прашање е да во Југославија стои на второ место по стручен кадар за светското првенство. Воедно нашите води, како за слалом, така и за спуст, одговара во Македонија за одржавање на тоа светско првенство и објектите за смештај на нашите луѓе. Сите се тие елементи кои ИЦФ го додели во Скопје да се одржи светското првенство 1975 година. Овде има и комерцијален смисал, затоа што ќе присуствуваат за овие 2 години од прилика 2000 кајакари кои ќе бидат сместени во Скопје по 10 дена најмалце дневно. Тоа се околу 20.000 пансиони. Наш проблем овдека представува посебно за организацијата за светското првенство, а воедно и за уредување на стазата на кајак слалом на треска. А стазата за спуст сосема нормално одговара сем што треба вода да се во тоа време да има. Пред 2,5 години, во една просторија во кајакарскиот клуб Моша Пијаде во објектот на старата градска плажа во Скопје, беше изработен првиот пластичен надпреварувачки кајак во нашава република. Ацо Цветковски, член на овој клуб, занајтот го научи во познатата фирма Прион од Розенхаим во Сојузна република Германија. Тогаш сите мислеа дека еднаш за секогаш недостигот од надпреварувачки кајаци и кануи ќе биде симнат од дневниот ред. Во прв ред затоа што овој увозен реквизит за нашите аматерски клубови беше прескап. Обезбедувањето девизи пак е посебно поглавје. Меѓутоа се случи она што никој не го очекуваше. Управата на клубот вложи многу средства во работилницата, дури по цена спортската активност за некое време и да стагнира. Потоа се произведоа уште неколку пловни објекти и првите залихи на материјал се потрошија. Средства за други немаше. Првиот производител на основниот реквизит за овој спорт, еден од водечките кај нас, така деновиве може би го очекува својот крај. Кајакарските клубови, по се изгледа на своите состаноци, повторно, доколку се случи ова, во дневниот ред ќе вбележат како ќе се набават нови кајаци од странство, од каде толкави пари и така натаму, и така натаму. Ке ги увезуваме повторно, и тоа прилагодени за нашата треска, за нашата радика, за да учествуваме на светското првенство. Зашто за време на одржувањето на илинденскиот кајак слалом пред 10 дена, неколку производители на кајаци беа на патеките, снима и однесоа илјадници метри филмска лента за да испитаат, да утврдат каков модел ќе биде најпогоден за овие терени, за овие наши води. Повеќе од сигурно е дека
Целото производство во наредните 2 години ќе го распродат и тоа на бестселерски начин на учесниците на светското првенство. А тие што ќе ги купат, ќе морат да платат и превоз од своите земји, од своите континенти до овде, до Треска и до Радика. Можеби дури и можеше кајаците и кануите да ги очекуваат во Скопје, во оваа работилница, можеби. Аероклубот Јури Гагарин од Скопје е оформен веднаш по ослободувањето во 1945 година. Тогаш во него членуваат 20 ентузијасти едриличари и моделари, чиј број за неколку години порасна и до 300, а денеска ги има над 1200 членови. За да се стане воздухопловен едриличар не е лесно. Предходно, во моделарското училиште треба да се научат тајните на моделирањето, вклучувајќи ги и предметите аеронавигација, теорија на летањето, аеродинамика, метеорологија и други, до конструкција на едрилицата и завршување на курсот за воздухопловно едриличарство. Кога се слуша ова, изгледа малку чудно, па се поставува и прашањето дали е ова спорт. Да, тоа е спорт, но таков што бара извонредна техничка култура и познавање на оној со кого што ракуваш едрилицата. Но не е само тоа. Тука треба да се додадат и потребната физичка кондиција, психичка подготовка и извонредната решителност, што се потребни при летањето што трае и по неколку часови. Впрочем, дека е тоа спорт, го потврдуваат и досегашните држани 13 светски првенства, на кои во разни дисциплини се постигнати и светски рекорди. Има неколку дисциплини и тоа летање со одредена цел, слободен прелет, чија должина може да изнесува и до 600 км, брзински прелет во триаголник, и тоа од 100, 300 и 500 км со брзина и до 160 км на час, и дисциплината цел повраток со поминати 900 км. Нашите едриличари вакви резултати не постигнале, но сепак исполниле некои од условите што се предвидени за добивање на така наречените значки, кои почнуваат од С па натаму сребрена, златна и дијамантска. Славко Димитровски и Ѓорѓи Тасков освоиле златни, а Перо Десков и Павле Крушарев имаат сребрени. Сите овие се одлични пилоти едриличари, за кои не представува проблем едрењето во воздухот и изведувањето на разни фигури, како што се Равенсман или едрилицата оди нагоре и веднаш потоа се претура во лево или во десно и продолжува право. Имерман со голема брзина оди нагоре и почнува да се врти околу својата оска, потоа ваљак, хоризонтален и вертикален и претурање преку крилото. За храбрите, ова им представува посебно задоволство. Да си високо во облаците, леташ како птица,
зашто во Идрелицата нема мотори кои со своето брмчење ќе го нарушуваат тој мир на небото да се превртуваш како расен гулаб и на крајот пак да добиеш представа за тоа што е горе, а што долу, што е небо, а што земја. Покрај фудбалот и кошарката на скопската спортска публика во изминативе 3 првенствени сезони го сврте вниманието и одбојката. Секако, најголеми заслуги за тоа има тренерот Војче Синадиновски, кој пред 3 сезони со одбојкарите на Скопски Вардар го освои 4-то место во државното првенство на Југославија, а веднаш потоа го напушти клубот. Меѓутоа, за овој амбициозен тренер во Скопје и во Републикава вратите беа насекаде отворени. По иницијатива на Спортското друштво Работнички на 10 септември 1971 година формиран е одбојкарски клуб при ова друштво. На должноста тренер беше поставен Синадиновски, а за негов заменик исто така познатиот спортски работник Коле Цветковски. Тоа беше млада екипа без доволно искуство, која во првата година од постоењето имаше само една цел – опстанок во друштвото на најдобрите одбојкарски екипи во нашава република. Во тоа се успеа пред се благодарение на наставничкиот колегиум при осмолетката Владимир Назор во Скопје, кој дозволи во салата на училиштето Работнички да се подготвува и да игра надпревари во Републичката лига. И годинава без пораз Работнички е второлигач. Тоа е плод на една напорна и програмирана работа во која дисциплината беше на највисоко ниво. Во клубот, каде што просечната старост на играчите е само 17 години и 2 месеца, на слабите ученици не им е дозволен тренинг, се додека не го поправат успехот. До сега, за скоро 2 години од своето постојање, се одржани околу 700 тренинзи. Бројка што секако импресионира. И сега, по завршувањето на Републичкото првенство, кога Работнички стана второлигаш, за овие млади одбојкари нема одмор, за да не разочараат со својот пласман во повисокиот ранг на надпревари. Се работи нон-стоп. Се играат повеќе надпревари како би можело што поподготвени да стартуваат во втората лига. А желбата е иста како при формирањето на клубот. Годинава да се обезбеди опстанок, па подоцна кога ќе се добие потребната рутина и искуство да се оди на првото место во лигата, како би можело Скопје покрај Вардар да добие уште еден прволигаш. А верувајте, тоа не е сон. Ова екипа располага со доволен фонд на квалитетни играчи, кои доколку продолжат со работа како досега, успехот нема да изостане. А овој успех пред се најмногу го присакуваат големиот број обители на овој клуб, кои сега во овие топли августовски денови редовно ги следат сите тренинзи за време на подготовките пред стартот во второлигашката конкуренција. Роден сум 1929 година овде во Охрид, од охридски родители. Со пливање сум почнал да се бавам уште од 4-5 своја година. Уште како малко ќе ме пуштеле од дома надвор, јас ќе сум се затрчал, јако се уште не сум знаел да пливам, право према езерото и сум влегувал со се алишта у вода. И така, од ден на ден, не плашејки се од водата, јас почнав прво да пливам обично, потоа гледав постари наши охридски пливачи кои пливаја овдека и малу по малу јас научив спортско пливање. Почнав, разбира се, прво со краулот. Уште во 1943 година учествував овде на едно градско првенство, што се одржа и од децата, од малите деца на 50 метра краул победив и излегов прв. Негде со околу 40 секунди на 50 метра. Во 1945 година на едно градско исто така првенство, пак од веќе малце бев повозрастен, победив со доста поголемо растојање пред другите и како таков
отидов во Драч да пливам на првенство на Албанија и тамо на 100 метра краул го завзедов третото место со резултат 1:15:0. Во 1946 година во Охрид првпат се одржа званично републичко првенство во пливање, на кое зедоја само 3 клуба учество. Тоа беше Охридски Браној, Југ Битола и Дојран од Дојран. Од 1946 година до заклучно 55 година јас настапував на сите патеки во слободен стил од 50 метра до 1500 метра, 100 и 200 грбно, 100 и 200 бетерфлај и во штафетите. За период од 1946 година до 1955 година сум соборувал и јас сам не знам колку рекорди на сите тие патеки. И од година в година сум ги поправувал тие рекорди. Уште ден денеска на 50 метра краул, мојот рекорд што сум го постигнал 53 година во Скопје со 28:0 стои на рекордерската листа на Македонија. На тримечот што се одржа 48 година овде во Охрид помеѓу Црна Гора, Босна и Македонија, на 100 метра краул бев прв од сите 6 надпреварувачи со време 1:11:2. Понатака 1953 година на еден вишебој во Скопје, сојузен вишебој, со учество на многу градови како што е Загреб, Сплит, Белград, Охрид, Дубровник и така натаму, имаше сениорски екипи. Јас тога бев прв во пливачки вишебој со 23 поени пред сите останали надпреварувачи. И имам диплома за таа ствар, доделена од Сојузниот одбор на таа приредба. Уште покрај пливањето сум еден од првите основатели на ватерполо овде во градот. Уште во 1947 година од Дубровник дојде другарот Цветковиќ, Винко, репрезентативец на Југославија, бек. Тој не воведе во тие први знаења на ватерполо. Потоа шом тој си замина, јас продолжив со првите наши ватерполисти со кои заедно јас и играв и од тука натаму бев воедно и активен играч, капитен на екипата, све до негде 57-58 година и настапував, значи и ги тренирав